Да се почитуваат вистинските вредности на сестринството со една единствена цел, сплотување на сите здруженија во една комора, која ќе биде правен субјект и ќе ги застапува правата и должностите на сестринската професија, е целта на Здружението на медицинските сестри, техничари и акушерки „За нас“, чии што претставници присуствуваа на состанок и во Општата болница и Здравствениот дом Кочани. Целта на состанокот со медицинските сестри од кочанските здравствени установи е да и тие бидат вклучени во активностите на Здружението и Унијата и преку состаноците директно да се укаже на потребата од единство и дека сестринската фела мора да се обедини во едно единствено тело за да ги постигнат посакуваните цели. Многу пријатно изненадено, но какво пријатно добредојде доживеавме во Општата болница од нашите драги колешки. Многу ми е мила нивната иницијатива со која што они, нели, побара, овај, да бидат дел од Здружението „За нас“, кое што во изминативе два-три месеци веќе, значи, работи на промоција на единствената цел на сплотување на единственост на медицинските сестри во Македонија, се со една цел да сестрите добијат правен субјект кој што се вика Сестринска комора и кој што ќе биде, значи, овластен и ќе биде предвиден во Законот за сестринство. Ние сме во моментот во време кога имаме измени на дополнување на Законот за здравствена заштита и се очекува, значи, после неговото верификување да има слух во раководните структури, а се надеваме ќе имаме, значи, да медицинските сестри го добијат и својот закон за сестринство. И од тука и произлегува целта на нашето здружение „За нас“, во кое што ние сите сакаме да се сплотиме така единствени, на еден племенит начин, како што е племенита нашата професија, да не препознаат раководните структури како една многу важна професија во нашата област, каде што, нели, ќе се пронајдеме и ние ќе се докажеме во сопствената професија со нашите интервенции во еден закон за сестринство, каде што Сестринската комора како правен субјект ќе ги обележи сите наши законски норми по кои што ние треба да функционираме како профил, меѓутоа ќе ги, нели, на некој начин, ќе ни ги донесе и нашите права. Веќе се чувствува и бенефитот од постоењето на Здружението на медицинските сестри, техничари и акушерки, кај оние сестри и болници кои што се вклучени во Здружението. Медицинските сестри од Здравствен дом Скопје пристапија во Здружението „За нас“ и со тоа и во Унијата „За нас“ и со самото пристапување веќе започнавме во афирмирање на сестринската професија, да го подигнеме сестринството на она ниво кое што го заслужува, не само во афирмација на професијата, туку и да го обезбедиме на медицинските сестри статусот во општеството кој што го заслужуваат и да се обединиме во комора, како што тоа го прават сите сестри во нашата околина, во сите околни земји, да си формираме една наша сестринска комора во која сите заедно ќе бидеме обединети. Медицинските сестри од Општа болница и Здравствен дом Кочани во голем број присуствуваа на средбата, бидејќи тие секогаш несебично аплицираат во сите збиднувања што се случуваат со сестрите и посебно во Здружението. Денеска на наше големо задоволство, после подолго време, од нашата иницијатива стапивме во контакт со координаторот на Здружението на медицински сестри и техничари на Унијата на сестри, со колешката од Скопје, Гордана Бешлиовска. Присуството на сестрите беше големо. На оваа средба се пројави голем интерес да се зачленеме сестрите од Општа болница и од Здравствен дом од Кочани во Унијата и на тој начин да можеме понатаму да ги остваруваме своите права и бенефити во нашата сестринска професија. Медицинските сестри од Кочани од оваа средба па во иднина ќе бидат вклучени и ќе земат активно учество во сите активности и задачи кои што ги реализира Здружението на медицински сестри, техничари и акушерки и се надеваат на што поскоро формирање на сестринската комора, која ќе ги застапува правата на медицинските сестри и ќе ги имплементира во здравствената политика.